Термин за вести на програмата на телевизија КТВ. Добро вечер, почитувани гледачи. Одиме со ред. Еве ги настаните. По вчерашните ремонти на главниот цевковод од регионалниот водовод Лукар од јавното предпријатие Комуналец уверуваат дека веќе утре водоснабдувањето ќе биде нормализирано во целост. Се уште не е нормализирано водоснабдувањето во градот Кавадарци откако вчера, поради редовни годишни контроли и ремонти на главниот цевковод од системот за водоснабдување Лукар, кавадарчани останаа без вода за пиење. Раководителот на работната единица за водовод и канализација при јавното предпријатие Комуналец, Маријан Прескакулев, објасни дека поради вчерашните зафати и денес во одделни зони од градот може да се појави намалување на притисокот на вода во чешмите. Се мисли на поосетливите повисоки делови од сите зони во градот. Причината било во тоа што целата акумулирана вода во резервоарите вчера била потрошена, па било потребно време тие повторно да се наполнат. Очекуваат веќе утре ситуацијата со водоснабдувањето да биде нормализирана. Ова беше редовна годишна постапка, се со цел да се изврши скенирање на водоснабдителниот систем и да се извршат санации на сите мали оштетувања кои се случуваат во текот на периодот од последната контрола досега. Жителите кои живеат во повисоките зони на градот во вакви ситуации остануваат подолго без вода за пиење, разлика од тие кои живеат во пониските делови, соопшти Прескакулев. Тој изрази уверување дека по извршените ремонти, водоснабдувањето во Кавадарци ќе се нормализира. Редовната контрола пак нагласи, гарантира водоснабдување без проблеми во наредниот период. Делегација од КФВ банката денеска беше во посета на општина Наготино со цел да ги согледа активностите околу реализацијата на проектот за водоснабдување. На подрачите на Обштина Неготино интензивно течат работите од првата фаза од проектот за подобрување на состојбите со водоснабдувањето кој ќе се одвива во неколку фази. Токму затоа, за да го согледаат одвивањето на работите на терен, денеска во посета на Неготино беа представници на Германската банка за обнова и развој, која ги обезбеди кредитните средства што Обштината ги користи за спроведување на проектот. Тие остварија работна средба со градоначалникот Ванчо Апостолов и со представници на јавното предпријатие Комуналец, а потоа и самите беа сведоци на зафатите на терен. Имаме средба со представници од КФ банката и со представници од Министерството за транспорт и врски. Значи имавме една работна средба каде што договоривме како ќе тече проектот за водоснабдување на општина Неготино. Значи, како што знаете и минатите недела спомнав дека првата фаза е во тек на имплементација, ние договаравме, значи, од прилика за роковите, како и кој период би завршил првата фаза и со подготовка на физибилити студијата. Значи, извештајот ќе биде некаде околу февруари месец, таа е една од најоптимистичките варианти, февруари месец 2014 година, за од мај месец 2014 година да се започне со имплементација на втората и поголемата фаза, значи, од овој проект за реконструкција на водоводната мрежа. Договоришме со која динамика ќе оди тоа сето и, значи, тие искажа искрено задоволство на посветеността на јавното комунално предпријатие, исто така и на Општина Неготино, на овој проект и за роковите и динамиката на работа во која моментално се движиме. И сметам дека овој договор ќе остане, значи, во предвидените рокови. Нашите активности во врска со замената на водомерите во општина Неготино се одвиваат со предвидената динамика. Значи, вкупно до 15 јули треба да се заменат 2600 водомери, значи во 2600 домаќинство, а досега се имаат заменето 700. Значи, активностите, како што реков, се со предвидената динамика и ние согласно проектот ќе го завршиме, ќе завршиме првата фаза од овој проект. Градоначалникот на Неготино Ванчо Апостолов го најави ставањето во функција на новите бунари во селото Пепелишта. Се очекува да запрат редукциите на водата за пиење. Морам да искажам задоволство, бидејќи само пред некој ден, вчера, беа пуштени во употреба новите бунари од Пепелиште, значи тоа се нови 35 литри во секунда во водоводната мрежа на општина Неготино и очекуваме, значи, во текот на наредните неколку дена да се прекине со дневната рестрикција. Нормално очекуваните ефекти се за
да прекине рестрикцијата 24 часа дневно во општина Неготино да има вода, али тоа е на самиот крај кога ќе се заврши со имплементација и на втората фаза на овој проект. Кавадарчани го надмина македонскиот просек во имунизација. Кавадарчани покажа висок степен на едуцираност кога е во прашање вакцинацијата. Близу 100% од децата се заштитени со вакцини од најтешките заразни болести. Овие податоци што денеска во изјава за КТВ ги изнесе началникот на одделот за заштита на деца и младенци при Кавадаречкиот здравствен дом, доктор Никола Трендафилов, покажуваат надминување на државниот просек кога е во прашање имунизацијата. Одделот за превентивна здравствена заштита на деца и млади при Здравствен дом Кавадарци и оваа година се вклучува во одбележувањето на Европската недела на имунизацијата. Значи, уште од 2005, значи, бевме меѓу првите здравствени домови кои што почнаа да ја одбележуваат неделата на имунизацијата. Исто така и како што бевме и држава која што со првите држави во Европа се вклучи во одбележувањето на оваа недела. Во однос на имунизацијата во Кавадарци стоиме одлично. Процентите ни се над македонскиот просек за сите 11 заразни болести за кои што вршим имунизација. Во определеника и определени вакцини дури процентот ни достига и до 99%. Тука би сакал да споменам дека соработката со родителите, со училиштата ни е одлична. Како по-проблематична во рамки на Република Македонија е ромската популација, кај која што е нешто понизок процентот. Би сакал да спомнам дека и со нив може би полека веќе ги надминуваме проблемите, значи и од ромската популација во Кавадарци доаѓаат луѓето, си ги вакцинираат децата, знаејќи дека овие смртоносни болести во минатото веќе не се, веќе ги нема, веќе се искоренуваат полека, односно инвалидитетот кој што настанувал пак од некој од нив, исто така веќе полека го немаме. Дали одделот ќе превземе и активности за имунизација на терен низ Кавадарци? Значи, имајќи предвид дека процентите ни се многу високи, сепак за да ја одбележиме имунизацијата, ќе излеземе на терен. Определени семејства кои што не ги носат собствените деца или ги носат, пример, имаат 2-3 вакцини ставени, па некои се пропуштени, че одиме на терен и на неколку локации во нашиот град за да бидат аплицирани вакцините на терен. Со тоа ја промовираме вакцинацијата и дополнително ќе им објасниме на луѓето, ќе им поделиме флаери, ќе им објасниме бенефитот кој што е огромен од изведувањето на вакцинација кај нивните деца. Родителите кои одбиваат вакцинирање на децата се казнуваат со 500 евра по пријава на инспекцијата и засега околу 200 случаи се на суд за одбивање различни видови вакцини, беше речено на почетокот на одбележувањето на Европската недела на имунизацијата. Тешка сообраќајна несреќа се случи синоќа во близина на Кавадарци, при што едно лице загина, 3 се повредени, од кои 2 потешно. 26-годишниот албански државјанин Азган Гецај загинаа, 3 други лица се повредени, од кои двајцата потешко, во тешката сообраќајна несреќа која се случи синоќа на патот Кавадарци-Вузарци близу патот кон Тиквешкото езеро, кажува истражниот судија Стојан Бојков од Кавадаречкиот основен суд. Албанскиот државјанин бил во возилото Форд Фиеста кое го управувал неговиот зет за сестра ВМ од Вузарци, роден 1976 година. Зетот исто како и неговата сопруга, инаку сестра на албански државјанин, со тешки телесни повреди завршили на скопските клиники. Албанската снаа во Вузарци била во коматозна состојба. Возачот на Сеат Ибица, ЈД од Кавадарци, роден 1961 година, бил префрлен во Кавадаречката општа болница. Бојко вели дека Фордот одел кон Вузарци, а Ибицата во обратен правец. Причините за несреќата се уште се утврдуваат. Истражниот судија наредил обдукција на телото на починатиот. Кавадарчани коментираат дека местото на несреќата, викано Кавадаречки уши, е критично место каде што возачите треба да бидат внимателни. Во пресрет на првомајските и великденските празници, полициска станица од општа надлежност Кавадарци со апел до граѓаните да посветат поголемо внимание на заштитата на имотот, личната безбедност и безбедноста на другите.
По повод предстојните првомајски и великденски празници, полициска станица од Обшта надлежност Кавадарци апелира до сите граѓани на општините Кавадарци и Росоман да посветат поголемо внимание за заштита на собствениот имот, личната безбедност и безбедноста на другите. Воедно истите се предупредуваат за време на празничните денови да не го нарушуваат на никој начин јавниот ред и мир и да се воздржат од управувањето на возила под дејство на алкохол. Им се укажува на сите граѓани дека како и секогаш се должни да се придржуваат и да ги почитуваат позитивните законски регулативи од сите области. За сите девијантни и незаконити однесувања, полициска станица од Обшта надлежност Кавадарци ќе ги превзема потребните мерки и активности за санкционирање на истите, согласно своите законски надлежности и овластувања. Сите регистрирани такви појави и настани од страна на граѓаните да се пријавуваат на телефонскиот број 192, се вели во известувањето од полициска станица Кавадарци. Вечерва Советот на Обштина Неготино со новиот состав ке одржи втората редовна седница. Разгледување, расправа и усвојување на предлог решението за избор на членови во постојаните комисии на Обштинскиот совет, како и предлог решенијата за именување на членови во управните и надзорните на јавните служби основани од Обштината, водните заедници и други институции, се само дел од точките кои вечерва се наоѓаат на дневниот ред на редовната седница на Советот на Обштина Неготино. На истата се очекува да се води расправа и по неколку точки од областта на урбанизмот, предлог за клучокот за усвојување на годишниот извештај за спроведување на програмата за развој на Вардарскиот плански регион, како и предлог решението за давање согласност на програмата за организирање и реализирање на екскурсии и други активности во основното училиште Гоце Делчев. Инаку ова е и втора редовна седница на Советот на Општина Неготино во новиот состав. Продолжуване делата на уметност за соработка со лицата со посебни потреби. Денес уметниците работеа со дечињата од посебната паралелка при Обштинското основно училиште Страшо Пинџур Кавадарци. Продолжуване делата на уметност, денес кавадаричките уметници создаваа дела заедно со дечињата од посебните паралелки при Обштинското основно училиште Страшо Пинџур Кавадарци во дворот на училиштето, секој со своја желба и помошта од Сокол и Мукаетов дојде до прекрасно уметничко дело. Еве што за целиот настан и воопшто проектот на Црвениот крст и Комерцијална банка, вели дефектологот Зоран Велков. Во рамките на проектот кој што се реализира со Црвениот крст и Комерцијална банка, предвидовме една недела со уметниците. Уметниците, ликовните уметници на град Кавадарци се вклучија во оваа наша активност и голема благодарност до нив што се вклучија во таа активност. Вчера имавме колажи и цртање и сликање со децата, денес ќе имаме вајарство. Децата се пресрешни. Утринава кога дојдоа на училиште, рекоа, почна да викат учителе, денеска ќе цртаме или пак ќе бојме или пак во дворот надвор да бидеме и заедно со чичковците. Така да ним тоа им остави голем впечаток, па може да кажеме дека и креативности кај учениците се развиват полека со овие активности, така да има многу убави ефекти од овој настан. Спомнавте дека ова е само мал дел од проектот на Црвениот крст на Комерцијална банка, што беше она што помина или ја следува нешто друго? Да, ние веќе овој проект се реализира веќе трета година. Во изминативи години имавме повеќе активности, а оваа година го одбележавме празникот 8 март, сите дечиња садеа цвет за мама со црепче цвет, си отидоа дома за 8 март, потоа правевме маски за Априлијадата. Ова недела не е недела со уметниците, потоа ќе имаме великденска недела и за великден ќе подготвуваме со децата, ќе фарбаме јајца, ќе правиме продажен базар и така натаму. Потоа предвидена е и екскурзија, прошетка на учениците до Дојран или до некое друго излетничко место до крајот на учебната година. Морам да напомнем дека овој проект го реализираме заедно со Црвен крст и Комерцијална банка, но и овие две институции, посебните паралелки и дневниот центар се заедно вклучени. Дечињата, значи и од дневниот центар и од посебните паралелки се во овие активности. Колку дечиња моментално се вклучени во овој образовен процес? Па, кај нас во посебните паралелки имаме 19 ученика во посебните паралелки, но имаме и ученици кои се инклудирани во редовната настава. Нашето училиште процес на инклузија ефективно го спроведува. Имаме околу 9 ученика кои што се инклудирани во редовната настава, а имаат поддршка и секојдневно се работи со нив, односно работи со нив дефектолог. Така да 20 и нешто дечиња имаме во деца со посебни потреби кои што се опфа
вклучени во воспитно-образовниот процес кај нас во нашето училиште. Ристо Соколов Сокол и денес им помогна на учениците да создадат дело насликано со боички. Мука Етов работеше со глина. Учениците доволно заинтересирани и за двете техники. Хорски смотри се одржаа денеска во Обштинското основно училиште Гоце Делчев во Неготино. Денес во Основното општинско училиште Гоце Делчев во Неготино се одржа хорски смотри на кој учествуваа три училишта. Гоце Делчев од Неготино, Страшо Пинџур од Неготино и Димката Ангелов Габерот од Димир Капија. Хористите од Основното општинско училиште Гоце Делчев освоија прво место и продолжуваат да се надпреваруваат со најдобрите хорови во Македонија на државните хорски смотри, информира веде директорката на училиштето Гоце Делчев Весна Јованова. Учениците на овие хорски смотри ги покажаа своите хорски способности, нагласува Јованова истакнувајќи дека сите тие поседуваат талент кој ветува успех кога станува збор за хорското пеење, кое го негуваат овие училишта. Таа се надева дека учениците од ово училиште и на државните смотри по хорско пеење ќе покажат и докажат дека се квалитетни хористи кои заслужуваат внимание. Од 27 до 30 април боеви гаѓања на армискиот полигон Криволак. Од армискиот полигон Криволак им соопштуваат на местното население од општините кои гравитираат околу полигонот дека во периодот од 27 до 30 април годинава во районите Џидимирци, Кршковица, Чуј Петел, Козарник, Белкамен, Кашај, Тубре и Торови ќе се извршуваат боеви гаѓања. Во наведениот период се забранува секакво движење и предстој на луѓе, моторни возила, стока, како и оставање на моторни возила во наведените реони. Исто така се забранува било какво земање или допирање на неексплодирани проектили или средства кои можат да бидат опасни по живот. Доколку се пронајдат такви средства, истите да се обележат и за тоа да бидат известени надлежните органи од командата на армискиот полигон или СВР Штип и полициските станици од обшта надлежност Неготино, Кавадарци и Градско. Стрелиштето на кое ќе се извршуваат планираните гаѓања ќе бидат видно обележани согласно со законските прописи во армијата на Република Македонија, како и обезбедени со физичко обезбедување. Следуваат информациите од спортот. Челзи и Фенербахче влегуваат со предност во престарет на реванш на преварите од полуфиналињата на Лига Европа. Сините на гостувањето кај Базел остварија победа од 1:2. Челзи водеше се до 87-та минута кога Базел го изедначи резултатот. Давид Луис реализираше за шок на домакините во 93-та минута. Фенербахче совлада минимално Бенфика во Истанбул со 1:0. Победничкиот гол за домакините го постигна Коркунас во 72-та минута. Реванш над преварите се закажани за 2 мај. Стратегот на Пари Сен-Жермен, Карло Анчелоти, потврди дека се заминува од кормилото на францускиот тим Лока, кој официјално ќе биде потврдена титулата во националниот шампионат. Според француските медиуми, Анчелоти би можел да го наследи Жозе Мориньо. Италијанскиот стратег има понуди од Манчестер Сити и Арсенал. Инаку на 5 кола до крајот, францускиот тим има 9 бодови предност во однос на Марсеј и 11 бодови предност во однос на Лион. Челниците на Јувентус прават стратегија како да го донесат Ариен Робен во своите редови од наредната сезона. Робен би бил супер за силување на старата дама и тимот би направил чекор напред во големите елитни надпреварувања. Управата на Јуве е спремна да плати 18 милиони евра за трансферот на Робен. Холанджанецот што поодамна беше поврзан со заменувањето од Бајер Минхен, а тоа стана уште поголема реалност кога баварците го обелоденија трансферот на Марио Геце, кој е вреден 37 милиони евра. Времето утре сончево и топло со температура до 30 степени. Гледавте вести, ви благодарам за внимањето и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.